Охридски ученици, влюбеници на убавиот пишан збор со пофалници, се враќаат од 52-те детски Рацинови средби, кои во организација на Клубот на писатели Коста Солев Рацин и општината се одржаа во Велес. Во конкуренција на ученици од сите основни и средни училишта од Македонија за конкурсот на тема „Белите мугри во светлината на денот“ пофалници добија Николче Ангеловски од Општинското угостителско-туристичко училиште „Ванчо Питошевски“ под менторство на професорот по македонски јазик и литература Перчо Божиновски и Сара Петковска од Основното училиште „Кочо Рацин“ по менторство на професорката по македонски јазик и литература Наташа Недановска. Во рамките на 52-те детски Рацинови средби, кои беа свечено отворени во Градската библиотека „Гоце Делчев“ во Велес, учениците учествуваа на поетска работилница, одадоа почит кон Рацин пред двата негови споменика. Се одржа и традиционална поетска средба во сокачето на поезијата пред родната спомен куќа на Рацин и се оствари посета на ликовната колонија во куќата на Рацин, информираат организаторите. Додаваа дека детските Рацинови средби се посебен празник на душата, а учениците и нивните ментори вистински влюбеници и почитувачи на Рациновиот лик и дело.